Променливото време им донесе проблеми со здравјето на метеопатите. Лицата кои се чувствителни на временските промени овој период, мака ќе мачат со главоболки, ќе чувствуваат општа слабост. Здравствените тегоби кај метеопатите се последица на облачното, врнежливо и променливо време. Во овој период расте бројот на инфекции предизвикани од бактерии и од вируси, но и бројот на алергиски реакции. Особено чувствителна категорија на луѓе представуваат хронично болните лица, но и најмалите децата. Секако дека времето, значи овие денови е малку променливо. Има, да кажам, висок ниво на влажност, која секако дека делува многу негативно кај сите возрасти, посебно кај детската возраст, значи кај детската популација, која влијае директно во појава или размножување на агенсите, значи сите видови, без обзир, мислим, бактерии, вируси. Нормално дека пролетниот период, сега што, значи што е во што следи, секако дека делува и значи со своите негативни своји влијанија со појава на алергиските реакции. Секој дневно имаме зголемен број на пациенти, значи зголемен број на прегледи кај сите возрасти на педиатриската популација. Во главном тегобите се со појава на температура, затнатност, секреции во нос, појава на солзи, значи печење на очи, кашлица, така да овие се главните симптоми што ги следат децата. Докторите со препораки за поголем внес на течности и витамини, како превенција од настинка и грип, но и до хронично болните, навреме да ја земаат пропишаната терапија. Главни совети или препораки за сите овие деца, значи и за тегобите што се поврзани со времето и со пролета, значи главни совети би биле избегнување на тие деца што се со алергиски, да кажам, генетски предиспозиции, да не излагаат на многу зелен простор, да избегнува, зашто сега ќе следи фаза на поленизација, која делува кај тие деца многу негативно, нормално и кај другите деца, кај што влијае доста негативно и појавата на инфекциите, треба да избегнуваат, значи присуство на, значи треба да не идат у школу, да не идат у градинки, да седат дома и нормално просториите дома да се проветруваат скоро секој ден, неколку пати во денот. Некои симптоми некогаш треба само да се посматраат од, да кажам, од педијатар, но некои од овие деца имаат потреба и од терапија. Значи, избегнување на простори кај што има доста деца, кај што има деца со инфекции и нормално што повише консумирање на течности, топли оброци, витамински обогатени со витамини, посебно со витамин С, кој делува на некој начин директно за зајакнување на базичниот имунитет и нормално ги намалува инфекциите кои би биле некогаш и со потреба за хоспитализација. Инаку метеоролозите прогнозираат дека до крајот на работната недела нашево подрачје ќе биде под влијание на серија од влажни воздушни бранови, што ќе услови претежно облачно време со повремени врнежи од дожд, со променлив интензитет. Наместа ќе има услови за ретки грмежи. На планините, особено во западните делови, врнежите ќе бидат од снег и ќе се формира нова снежна покривка. Утре повеќе врнежи ќе има во западните делови, а во среда во западните и јужните, каде на повеќе места се очекува да наврнат околу 20 литри на метар квадратен, а локално и над 30 литри на метар квадратен. Во петок во текот на денот врнежите ќе престануваат. Утре наместа ќе дува засилен југоисточен ветер, а од среда умерен повремено засилен северен ветер, кој ќе предизвика опаѓање на дневната температура.